На собраниската интернет страница собрание.мк во секцијата насловена „Собранието во живо“, граѓаните ќе можат во живо да ги следат дискусиите на собраниските работни тела, независно од тоа во која сала се одржуваат седниците. Оваа новина, која е во насока на подигање на нивото на транспарентност и отчетност во работата на законодавната власт, согласно со стратешкиот план на Собранието, е овозможена преку реализација на проектот за опремување на салите со видео и аудио опрема, поставување на медиа сервер и негово поврзување со веб страницата. Гледачите ќе можат да пребаруваат и видео материјал од архивата на настани со вградени филтри за пребарување. Директен пренос на седниците ќе има на сите активности најавени на веб страницата на Собранието. Со ова Собранието, како законодавна власт и претставнички дом на граѓаните, прави уште еден голем исчекор во однос на јавноста во работењето, откако со новата интернет страница пред две години првично беше создадена можност за директни преноси на седниците на комисиите што се одржуваат во салата Борис Трајковски. Проектот го реализираше службата на Собранието преку секторот за информатички и комуникациски технологии.